Еве, не да рамо изутрина, го блокираат целиот град. Зачукаа на еврејските куќи повезниците гестаповци и проклетите бугарски агенти и полицајци и жандари. И почнаа да ги испрлаат насока како добиток жените, децата и мажите од собствените куќи. А жандармите почнаа да ги гонат на станица со штикови на пушките, како да направиле кој знае каков престап. Ненаситните фашисти ги собраа сите евреи од тука со кои одвек си живеевме. Ги одведоа на станица, каде ги соблекоа до гола кожа за да ги претресуваат. Им зедоа се што најдоа за носење, за јадење и парите до последниот леп. Им ги оставија само алиштата на грбот и по еден душек и јорбен и така ги однесоа во Скопскиот монопол, каде ги собраа евреите од цела Македонија. Таму ги држаа некое време како добиток, настегани еден врз друг, гладни, голи и боси. Потоа, сите евреи од Македонија ги испратија по разни логори, каде околени од жандари за по 100 грама лепки ги тераа да работат додека не паднат. На тој начин, систематски, еден по еден ќе ги уништат. Додека евреите ги водеа во логорот да ги уништуваат, до тогаш овде, на нивните имоти се нафрлија да ги ограбуваат разни кметови, началници, жандарми, офицери и многу други. Ненаситните ограбувачи со колија издигаа еврејската сермија, разни мебели и храна.